Ако ме сакаш е насловот на првата заедничка песна на младите Теодора Матеска и Љубе Цветкоски од Гостивар, која ја промовираа неодамна. Текстот и музиката се нивно авторско дело, а во снимањето и продукцијата беа вклучени и други млади гостиварци. Песната е промовирана со видео во кое се позајмени филмски сцени. И двајцата многу ја сакаме музиката, а соработката дојде спонтано, вели Теодора. Оваа соработка испадна сосем спонтано. Значи, беше по иницијатива и предлог на Љубе Цветкоски, кој што ми предложи да имаме заедничка песна, односно да направиме еден дует. А потоа заедно со членовите на групата, на рап групата 12 ме поканија во нивното студио Under the Sun, каде и настана самата соработка. Тука ја пишувавме песната со Љубе. Продукцијата беше извршена од страна на Александар Ѓурчиновски и на Бојан Михајловски. И така, мислам, излезе крајниот продукт. Овие млади музичари од Гостивар остануваат на патот што го избрале, да создаваат и изведуваат песни. Веќе работат на реализирање на своите нови идеи, а нивните планови и желби се врзали со успеси на музичко поле. Јас и Љубе се надеваме дека ќе имаме цврста соработка понатака. Имаме и многу други дела, не само ова. Работиме и на повеќе песни. И се надеваме и имаме желба понатака некои од нашите дела да го прикажеме со видеозапис. Теодора има 17 години, е ученичка во Гостиварската гимназија, додека 19-годишниот Љубе е студент на Медицински факултет. Ако ме сакаш, побарај ме веднаш, не можам против чувства јас. Помисли на нас, врати не назад, оваа ноќ сум сама. Ако ме сакаш, биди до мене, кога и да ти требам јас. Помисли на нас, излечи рана, кога сум сама јас патам. Гласот твој го